Као сте GPeri, добре дојдовте во уште едно ново видео каде што денеска правиме еден апдейт влог. Одамна немаме правено нешто вакво, еден краток влог каде што ќе ви кажам што се случува и малку да си позборуваме. На страна малце геймингот, игрите, туку еден сериозен муабет за тоа што се случува и некои работи во врска со вас, со каналот, со мене, знаете на што мислам. Искрено ви кажам, не се ни сеќавам кога беше последниот пат кога сме правиле апдейт влог, бидејќи беше толку многу одамна, така што мислам дека редно беше за видео. Значи, зошто апдейт влог баш сега? Причината за тоа поради тоа што денеска само што се вратив од зимовање и навистина немам време да седнам и да снимам вообичаено видео, затоа решив да биде вака пократко. Доколку ме следите на Instagram, најверојатно знаете, доколку не, еве, ќе го ставам тука, но доколку не знаете, последниве 4 дена бев на зимовање во Делчево и да знаете дека супер си поминав и навистина беше забавно и лудо и конечно се вратив денеска дома. Интересно баш денот кога требаше да си одам почна да паѓа снег и ми беше криво, али морав да си дојдам дома. Еви некои снимки од снегот. Но како и да е GPeri, тоа е што е. Супер си поминав и сега кога конечно се вратив тука, време е да се вратиме на геймингот, односно по-специфично кажано на Getting Over It. Да, последното видео ми беше Getting Over It и како што знаете, напредок направивме многу, стигнавме до една кофа и до една змија и заглавивме таму. Еве некои коментари интересни тука што ќе ги оставам. Еден саат сум се мачал да се качам на погрешно место. Феномен. Кога сум скокал тука, сум требал да продолжам десно горе, а не на дрвото лево, ама нема врска. GPeri, зашто го кажам ова? Сакав да ве прашам дали сакате утре да биде видео од Getting Over It, да пробам да продолжам и мислам дека според тоа како се стемнува во играта, како се качуваме се погоре и погоре, можно е да сме и при крајот. И дај Боже, можно е утре и да е последна епизода. Но сакам да ве прашам дали утре видеото да биде од Getting Over It или може би сакате нешто друго, па подоцна Getting Over It. Пишете во коментари дали би сакале утре да продолжам со Getting Over It. Единствен проблем и малце страшно ми е овие 4 дена што бев во Делчево и што немам пипнато маус, а особено не таа игра. Како ќе се снајдам и дали ќе се снајдам. Види, кога правев само 2 сати пауза од играта, заборавав како се игра, не па сега. Види, ќе е тешка. И леле, само не ќе да паднам. Така што GPeri, пишете дали би сакале епизода утре, а јас се надевам дека нема да зезнам и дека ќе продолжи секако што треба и дека ќе знам да играм и да. Друго што сакам да ви кажам, GPeri, е тоа дека за 2 часа треба да идам и да почнам со возење за кола. Да, конечно, взимам часови за да можам да положам за возачка и конечно слободно да возам кола. Е сега тие часови траат, мислам, околу 3-4 недели се на се за да се завршат. Што значи, GPeri, за до крај на распустов ќе се снајдам да има секој ден видеа. На што почна школскава година, второ полугодие, не сум сигурен колку ќе можам да стигнам со школа, со часови за кола и со 3 видеа неделно. Би требало да можам, но само да знаете, доколку првите 2-3 недели од второ полугодие нема по 3 видеа неделно, тоа ќе биде само за тогаш и еве да знаете зошто, бидејќи земам часови за кола, се навнема се налудите ако во тој краток период малку поредко има видео, но ви ветувам дека ќе дадам се од себе за да си останам по распоред, но доколку не стигнам да знаете зошто. А веднаш што завршам со часови и дај Боже од прва да положам, ќе има стандартно по 3 видеа неделно како што имаше до сега за време на школата. И бидејќи иде школа и завршува распустот како и на секој друг распуст, во сабота GPeri ќе правиме последен стрим за зимскиот распуст, каде што ќе играме онаа смешната игра Human Fall Flat, каде што буквално се згазивме од смење, ја Ајнштајн и менјач. За сега нема да откријам кои секи играме, но ќе бидеме собрани повеќе луѓе. И се надам дека ќе ви дадеме еден смешен, интересен стрим и ќе играме, ќе поминеме колку што можеме во Human Fall Flat, меѓу најретардираните игри што постојат. Така што линкот и други информации во врска со стримот ќе ги кажам во некој наредно видео. Но GPeri, од прилика тоа би било тоа во врска со овој краток апдейт влог. Сакав да ви ги кажам овие некои работи што се случуваат за да знаете што и како е со мене и што и како ќе се случува на GPeri каналот. Се надам дека ви се допадна и ова видео, иако беше кратко. Доколку ви се допадна GPeri, не заборавајте ставете лайк, доколку не дислајки. Ја немам друго што повеќе да кажам. Така што останете ми поздравени GPeri и доколку видам во коментарите дека утре сакате да има Getting Over It, се гледаме во утрешното видео со Getting Over It и Господ нека ни е на помош. Но за сега тоа беше тоа. Чао!